Во првата сабота од Светата Четириесетница во времето на Великденскиот пост, која Православната Црква ја посвети на споменот на Свети Теодор Тирон, со Светата Божествена Литургија во Црквата во Делчево чиноначалствуваше митрополитот Брегалнички господин Иларион во сослужение на поголем број свештеници од Брегалничката епархија. Митрополитот господин Иларион во својата беседа кон верниците ја истакна големината на светата тајна, но им упати и порака на присутните верници да не го користат овој ден за лажно причестување, туку вистински да се подготват со пост, молитва, исповед и искрено покаяние за достојно да застанат и да ги примаат телото и крвта на Исус Христос. Тој рече дека постот е прочистување на своите души, а воздигнување и послушност кон Бога. Денеска светата црква ги повикува сите да се причестат, сите да се соединат со Бога, се разбира сите оние кои што се подготвиле преку пост, покаяние и молитва. Денеска многумина ќе пристапат кон светата чаша да се соединат со Господа, но сето тоа треба да го правиме со страв Божи, со голема вера и со големо внимание, бидејќи самиот Господ Бог рече: кој го јаде и пие моето тело и крв, недостоен е за осуда. Треба да внимаваме како пристапуваме кон светата чаша, како се соединуваме со Господа, од кого се откажуваме и кон кого се присоединуваме. Денеска светата црква не повикува сите нас да го примиме Христа, да се соединиме со Христа и да живееме со Христа. И не значи ако денеска се причестиме дека постот е завршен и дека од утре натаму можеме да мрсиме. Постот трае се до Великден. Постот не е само воздржување од храна, туку постот е воздржување од лоши помисли, од лоши дела, од секакви суетни страсти и од секакви сплетки кои што дјаволот ги нуди за да не оддалечи од Бога. Постот значи очистување на душите и телата, воздржување и воздигнување кон Бога. Постот значи послушност кон Бога. Прародителите Адам и Ева, бидејќи не го исполнија Божјата заповед преку постот, ги отпаднаа од рајот. А пак непослушноста раѓа грев, гревот пак смрт, како што велат светите отци, учители на црквата. Токму затоа, ние сакајќи да бидеме Христови, сакајќи да бидеме со Христа и овде и во Небесната Црква, се трудиме патот во постот да го изодиме, дела Христови да покажеме, за да може Бог да биде во нас и со нас. Нека Господ Бог, по молитвите на светиот Теодор, маченик и на сите свети, не сочува и запази да го истраеме постот, онака како што учи Светата Црква, достојно да се причестуваме со Христа, достојно да правиме добри дела и Господ Бог да не награди заради тоа со сите земни блага овде во земската црква и со вечен живот и царство небесно. Амин. Свети Теодор Тирон во времето на гонењата на царот Максимијан Маченички пострада за верата Христова во 306 година. 50 години по неговото представување кај Бога, царот Јулијан Отстапник намислил на подморен и таен начин да ги измами христијаните, кои што ги презираше со тоа што за време на Светата Четириесетница, кога христијаните најмногу се очистуваат од гревовите и се трудат да му угодат на Бога, заповеда на пазарите храната што ќе се продава да биде предходно попрскана со крв пренесувана на жртвениците на нечистите идоли. Со ова христијаните, купувајќи и јадејќи од храната на пазарите, би се оскверниле. Но царот Отстапник не успеа во својата намера, бидејќи Бог му заповеда на храбриот воин Теодор Тирон не на сон, туку на јаве, да му се јави на Константинополскиот архиерей Евдокси, предупредувајќи го за намерата на царот Отстапник. Свети Теодор Тирон му предложи на блажениот Евдокси, наместо да купуваат храна од пазарот, верниците да употребуваат за јадење коливо, односно варена пченица. Со ова ја осетија намерата на нечесниот цар, а тој пак кога виде дека откриена неговата измама, нареди повторно да се изнесе чиста храна на пазарите. Празнувајќи го споменот на ова чудо во првата сабота од Светата Четириесетница, Светата Православна Црква ги поучува христијаните дека постот му е благоугоден на Бога и оние што постат се наоѓаат над особена Божја заштита.